Минатата година имавме еден голем јубилеј за нас, односно јубилеј кој што ни беше под мотото 80 години од именување на првиот директор на библиотеката во Слободна Македонија. Зошто беше сето тоа така? Зашто ние тргнавме од една идеја што долги години се провлекува како информација низ македонската јавност и дури и во самата библиотека меѓу вработените, дека библиотеката е основана со одлука на АСНОМ на 23 ноември 1944 година. Направивме некои истражувања, бидејќи ја баравме, идејата беше таа одлука од АСНОМ сакавме да ставиме во трајна поставка, бидејќи тоа е документ за основање на институцијата. Утврдивме дека таква одлука не постои. И врз основа на тоа почнавме подлабоки истражувања, истражувавме во Архивот на Република Македонија, истражувавме во Институтот на национална историја и утврдивме дека единствена одлука која е донесена на 23 ноември 1944 е одлуката за именување на Шоп Трајанов за директор на Народната библиотека во Скопје во тоа време. Тоа не заинтересира и почнавме малце поголеми истражувања и утврдивме дека библиотеката постоела многу претходно. Значи, библиотеката како установа не е основана 44 година. Ние имаме веќе фонд кој што има инвентарни броеви во кои се вклучени и има сознанија дека тој фонд е пример од 41 година. Имаме инвентарни книги од 32 година, што тоа укажува дека вие веќе сте имале установа. Чим имате инвентарна книга и го имаме тој фонд, тоа значи дека библиотеката постоела многу претходно. Исто така имаме документација во која што се потврдува дека Шоп Трајанов бил директор и претходно. Значи, тој само продолжил да биде директор во таа Народна библиотека. Така да имавме убав јубилеј, се надевам дека ќе го прославуваме и секоја година понатаму, бидејќи е интересен, станува збор за една институција која што е заштитар, која што ја чува историјата на татковината, која што ја чува историјата не само на државата, туку и на многу држави од Балканот. Ние во нашите збирки имаме и османотурски ракописи, имаме персиски ракописи, така да не е само македонски дел, да кажам, или само словенски дел, сме малце пошироко опфатни.